Добар ден на сите. Како прво да се заблагодарам што присуствувате пред надпревар. Во овие месец дена кои тренираме припремен период, мислам дека играчите одработија супер. Пред себе имаме еден доста добар противник, иако сите мислат дека ќе биде лесно. Се работи за една добра екипа, кој ова година преку купот дојде до да игра до Европа, али мислам дека моите момци утре ќе го дадат максимум, ипак е утре прво полувреме, имаме реванш тамо, спремни сме сите, немаме со повреди во тимот. Оние кои ќе истрчат и оние кои ќе влезат, мислам дека ќе дадеме максимумот да направиме добар резултат за ремашот кој ни следува за 7 дена.